за што се најзаинтересирани граѓаните? Го спомнавте урбанизмот, дали се тоа главно таков тип на прашања, инфраструктурни? Значи, вака, ние сме едно општество, односно нашите општини сѐ уште имаат огромни проблеми во делот на инфраструктурата, посебно патната инфраструктура, што значи дека ние, на жалост, мора најпрви да ги решиме овие клучни проблеми со кои што се најважни за граѓаните во 21. век, а потоа секако дека постои интерес и за други проекти. Значи, проектите, односно предлозите за проекти се од различна природа и секако сите се ставени на маса, а најдобрите проекти ја добиваат поддршката и секако понатаму се предмет на реализација. И како што слушнав од нашите колеги, значи, сите проекти кои се ставени, кои се натпреваруваат, се голем предизвик за локалната власт да бидат реализирани еден ден. Меѓутоа, јас морам да напоменам уште еднаш, да се навратиме на ова што го споменавте, инфраструктурата, бидејќи навистина тоа за нашите локални самоуправи е голем проблем. И јас во изминатите нешто повеќе од 3 години, колку што сум на чело на локалната самоуправа, се чувствувам како постојано да трчам по возот кој ми побегнал од железница станица. Зошто? Затоа што каде и да одам, во која населба, во кое населено место, стално се соочувам, имам платено надомест за уредување на градежно земјиште 83-та година. А до денес се поминати повеќе од 27 години, сѐ уште немам пристапен пат. Тоа е чувството на воз кој би побегнал од железничката станица. Затоа, ова сметам дека можеме да го надминеме и на